Во Кочани се одржа првата од серијата јавни расправи со граѓаните, граѓанските здруженија и представници од институциите за предлог актот за прогласување на дел од Осоговските планини за заштитено подрачје од категоријата 5. Носител на проектот е Министерството за животна средина и просторно планирање во соработка со 4 општини од Источниот плански регион и Македонското еколошко друштво. Финансиската подршка ја обезбедува Швајцарската агенција за развој и соработка преку Фармахем од Скопје. Слични јавни расправи ќе се одржат и во Македонска Каменица, Пробиштип и Крива Паланка. Целта е локалното население да се информира како ќе се одвиваат постојните активности во подрачјето и што ќе значи тоа за земјоделците, сточарите и другите жители кои зависат од користењето на природните ресурси. Сите препораки од страна на Европската комисија одат после ковид периодот да се зголеми бројот на заштитени подрачја. Граѓаните очигледно имаат потреба од заштитените подрачја. Тоа го покажа ова пандемијата и таа, да кажам условно кажано, шанса што се јави со пандемијата мора да искористиме, а тоа е во овој процес Осоговските планини како заштитен предел е во најнапредна фаза од било кој заштитен предел во државата и верувам дека ќе се искористи и таа иницијатива што тргна од градоначелниците во заедничка соработка со Министерството за животна средина и просторно планирање, со нашите партнери од Швајцарската агенција за развој, од Фармахем, ќе успееме да добиеме една заштитен предел во интерес на цела држава и особено на населението што живее тука. Во прогласувањето на Осоговијата за заштитено подрачје активно се вклучени и општините кои гравитираат кон овој регион. Преку процесот секако се водеше сметка сите засегнати страни да бидат опфатени, сите да бидат слушнати и навистина се направија остапки, барем она што јас го знам, бидејќи цело време активно сум вклучен во овој процес, се со цел да сите засегнати страни бидат задоволени колку што е можно повеќе и на крајот сите да излеземе од овој процес задоволни и срекни, бидејќи и стопанските субјекти ќе можат да функционират онака како што треба, што е предвидено со закон и секако ние кои сме одговорни да ја зачуваме природата и како што реков да сочуваме она природно богатство за генерациите после нас. Прогласувањето на Осоговските планини за заштитено подрачје е еден од двата главни проекта од втората фаза на програмата за зачувување на природата во Македонија, што се реализира со швајцарска подршка. Практично прогласувањето на заштитените подрачја пред се Осоговските планини, а во процес е изработка на студија за валоризација за Малешевскиот дел, се главниот столб на втората фаза од програмата за зачувување на природата во Македонија. Се надеваме дека ова е само еден последен чекор или предпоследен чекор пред финишот, пред крајот, кој што јас се надевам и посакувам да заврши во крајот на септември, како што тоа беше планирано и од владата на Република Северна Македонија. Од Македонското еколошко друштво, кое беше активно вклучено во целиот процес и ги прибираше податоците во предлог актот, оценуваат дека Осоговскиот регион со право заслужува да добие статус на заштитен предел. Утврдено е дека Осоговските планини поседуваат исклучителни вредности од аспект на заштита, како нели видови живеалишта од национално или меѓународно значење. Тие треба да бидат ставени во форма на заштита, предлогот го имаме пред нас. Владата веќе треба да ги прибере мислењата од јавноста за да донесе конечна одлука. Сметаме дека веќе може многу конкретно да се дискутира. Очекуваме дека нели со сето тоа владата ќе може да донесе и многу по-брзо конечна одлука да нели и граѓаните и самата држава веќе го води на понатаму управувањето со природните вредности, природните ресурси во една насока нели на одржливо користење која што и како е потребна во вакви услови како што се наоѓа сега регионот. На јавната расправа во Кочани и присутните имаа можност да поставуваат прашања околу значењето на прогласувањето на Осоговијата за заштитен предел, а најмногу интерес и дискусии имаше околу изградбата на мини хидроелектрана на мала река кај браната Градче, како и за можностите целата постапка да се прекине, за да не се наруши еколошкиот баланс и да не се загрози животната средина.